Почитувани присутни, добар ден на сите и ви благодарам за интересот за денешниот јавен состанок. Покрај стандардното за известување за реализираните активности на агенцијата во изминатиот тримесечен период, ќе бидат презентирани наводите од анализата на пазарот на аудио-аудиовизуелни медиумски услуги за 2022 година и реализацијата на стратегијата за развој на аудио-аудиовизуелната дејност за периодот од 2019 до 2023 година. Исто така ќе се одржи јавна консултација во врска со правилникот за минимални технички, финансиски и кадровски услови за добивање на дозволи за радио и телевизиско емитување, а на крајот ќе имаме и панел дискусија за темите што се денеска предмет на дискусија или нешто што е од ваш интерес. Согласно годишниот план за програмски за 2023 година, во месец мај беше спроведен редовен програмски надзор врз националните телевизиски програмски сервиси телевизија Алса-Тем, телевизија Алфа, канал 5, Сител и телевизија Телма, за врските за почитување на правилата при емитување аудиовизуелни комерцијални комуникации, заштита на малолетната публика, користење на телефонски услуги со додадена вредност и телефонско гласање, емитување игри на среќа и обезбедување квизове или други облици на наградно учество. Со надзорите кај два радиодифузери беше констатирано прекршување и им беше изречена мерка јавна опомена. Редовни програмски надзори се направени кај 12 телевизиски програмски сервиси на државно ниво, јавниот сервис Сител, канал 5, Телма, Алфа, Алсатен, 240, Наша ТВ, Сонце, ТВ27М, Шења и Клан, во однос на годишната обврска за емитување европски аудиовизуелни дела и во однос на врската во годишниот буџет за програмата да одвојат намалку 10% за набавка на европски аудиовизуелни дела од независни продуценти, како во однос на тоа дека најмалку половината од емитуваните вакви дела нема да бидат постари од 5 години. Надзорите покажаа дека сите радиодифузери исполниле оваа врска за 2022 година. Во јуни беа спроведени редовни програмски надзори врз националните радиопрограмски сервиси на државно ниво, Антена 5, Радио Метрополис, Канал 77 и Јон Радио, реализирани во соглас со годишниот план за програмски надзор за 2023 година, а во врска со врската од законот и од подзаконските акти. Само кај радиодифузер беше констатирано прекршување, му беше изречена мерка јавна опомена. Во април беше спроведен редовен административен надзор врз сите радиодифузери, што емитуваа радио и телевизиска програма во 2022 година за почитување на член 15, став 5 од Законот за медиуми. Со надзорот беше констатирано дека од 106 радиодифузери, 104 ја исполниле обврската. Еден радиодифузер воопшто не достави писмен извештај и му беше изречена мерка опомена, а вториот кој воопшто не беше опфатен во извештајот, бидејќи дозволата за емитување ја доби во ноември 2022 година. Истиот месец агенцијата спроведе два редовни административни надзори врз 106 радиодифузери во врска со врската од член 15 став 1 и 3 од Законот за медиуми. Со првиот надзор беше констатирано дека само еден радиодифузер не е исполнил врската од член 15 став 1, а со вториот беше констатирано дека два радиодифузери не е исполнил врската од член 15 став 3. Нови радиодифузери им беше изречена јавна опомена. Во мај беше спроведен редовен административен надзор врз 5 терестријални национални телевизиски програмски сервиси согласно годишниот план за административен надзор за 2020 година. Со надзорите не беа констатирани прекршувања. Во јуни беа спроведени административни надзори врз 4 национални радиопрограмски сервиси во врска со член 51 од Законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги и член 14 од Законот за медиуми. Со надзорите беа констатирани прекршувања кај два радиодифузери им беше изречена мерка јавна опомена. За да се констатира дали некој радиодифузер извршил промена на послушничката структура спротивно на член 47 став 1 и 2 од законот, во јуни беше извршен вонреден административен надзор на сите 107 радиодифузери. Со овој надзор не беа констатирани прекршувања. Контролниот надзор се прави
по истекот на рокот утврден во изречената мерка за да се утврди дали радиодифузерот постапил по истата. Со контролните програмски надзори врз Дибра и ТВ Калтрина беше констатирано дека тие и понатамо го прекршуваат член 92 став 1 од Законот за аудио и аудиовизуални медиумски услуги, поради што беа покренати прекршачни постапки. Со контролните надзори врз телевизија Ускана медија, Наша ТВ, ТВ Клан, ТВ Сонци и ТВ 27 беше констатирано дека овие радиодифузери ги отстраниле прекршувањата. Со административен надзор на исполнување на врските од член 15 став 3 од Законот за медиуми, според кој радиодифузерите се должни на собствената програма да ги објават податоците за собственичката структура, за уредништвото и за изворите на финансирање во претходната година, да достават снимка од објавата за агенцијата во рокот 15 дена од на објавувањето, беше утврдено дека телевизија Ирис и телевизија Компани 21 не ја извршиле ова, не исполниле ова обврска, поради што агенцијата писмено ги опомена и им наложи дополнителен рок од 45 дена да го усогласат своето работење со законот. Телевизија Компани 21 постапи по изречената опомена и го отстрани прекршувањето што беше констатирано со контролниот надзор кај овој радиодифузери извршено во мај, додека рокот на ТВ Ирис истекува во јули месец. Со контролниот административен надзор врз телевизија Компани 27 за почитување на член 14 од Законот за медиуми, објавување на импресум, беше констатирано дека радиодифузерот постапил по изречената мерка и го отстранил прекршувањето. Спроведен е еден редовен административен надзор врз 22 издавачи на печатени медиуми, еден вонреден надзор врз издавач на печатен медиум да се утврди дали ја исполниле обврската за објавување на импресум. Со административниот надзор беше констатирано дека сите ја исполниле оваа обврска, додека со вонредниот надзор беше констатирано дека издавачот на печатениот медиум Економист не ја исполни во целост оваа обврска за објавување импресум, поради што агенцијата му изрече мерка јавна опомена. Врз операторите на јавни електронски комуникацијски мрежи беа спроведени вкупно 22 редовни надзори, од нив 11 се извршени за да се констатира дали операторите ги имаат регистрирано сите програмски сервиси што ги реемитуваат и дали ги исполнуваат обврските за употреба на јазикот во програмата што се реемитува. При надзорите само кај еден оператор беше констатирано реемитување на нерегистриран програмски сервис, поради што му беше изречена мерка јавна опомена. Останатите 11 редовни надзори беа спроведени за да се утврди дали се почитува врската за задолжително и бесплатно обезбедување програмски сервиси на јавниот радиодифузен сервис. При овие надзори не беше констатирано прекршување. За обврските кои што се однесуваат на пренесување на кинематографски дела, заштита на малолетните лица и промоција на производство и пристап до европски дела, извршен е редовен програмски надзор врз давателите на аудиовизуални медиумски услуги по барање, со извршениот програмски надзор не се констатирани прекршувања. Советот на агенцијата, заради констатирање и почитување на одредбите на Законот за аудио и аудиовизуални медиумски услуги, Законот за медиуми донесе 20 јавни опомени за 8 радиодифузери. Имате на слайдот, нема да ги читам поединечно. На издавач на печатен медиум му се изрече една опомена за необјавување на податоците на адресата на седиштето на издавачот на медиумот, адресата на печатницата, датумот на печатување или препечатување и бројот на печатени примероци. На радиодифузерите и печатениот медиум на кој им беше изречена мерка јавна опомена, им беше наложено да го согласат своето работење со законските прописи. Во изминатиот период донесена една одлука за одбивање на пријавата за учество на јавен конкурс за доделување на дозвола за непрофитна радиодифузна установа за радиоемитување на програмски сервис на локално ниво на подречјето на општина Тетово, поради што пријавениот радиодифузер, односно кандидат, не ги исполни програмските услови утврдени во одлуката за објавување на јавен конкурс за доделување дозвола за радиоемитување на програмски сервис на непрофитна радиодифузна установа на локално ниво. Агенцијата донесе една одлука за доделување на дозвола за радиоемитување на програмски сервис на непрофитна радиодифузна установа, наменет за студентската популација на македонски јазик на регионално ниво, на подрачјето на регионот на Скопје. До агенцијата поднесено е барање за доделување на дозвола без објавување на јавен конкурс за телевизиско емитување, доставено од Трговското радиодифузно друштво КТВ Доелка Вадарци. Поднесеното барање за доделување на дозвола без објавување на јавен конкурс за телевизиско емитување во фаза на следување од страна на надлежните сектори на агенцијата.
За неемитување најмалку 30% програма изворно создадена како македонски аудиовизуелни дела беа спроведени 2 постапки за поравнување. Овие постапки завршија неуспешно со оглед на тоа дека сторителите на прекршокот во постапката на поравнување не ги платија глобите во законски утврдениот рок, при што агенцијата поднесе барање за поведување на прекршочна постапка пред надлежниот суд. Донесено едно решение за запирање на постапката за одземање на дозволата за телевизиско емитување, покрената заради неплаќање на годишниот надоместок за дозволата за телевизиско емитување од страна на радиодифузерот во законски утврдениот рок. Постапката е запрена затоа што радиодифузерот го плати надоместокот. Изминатиот квартал представници на агенцијата учествуваа на повеќе меѓународни активности. На 1 и 2 јуни во Осло, Кралството Норвешка, се одржа 57-та средба на ЕПРА. На 16 мај се одржа 9-та регионална конференција на ОПСЕ за медиумите во Југоисточна Европа. Првиот управен одбор на проектот Заштита на слобода на изразување и на слобода на медиумите во Северна Македонија Профрек се одржа на 4 мај. Првиот состанок на контакт мрежата на ЕРКА за 2023 година во хибриден формат се одржа на 8 јуни во Брисел. Представници на агенцијата во вториот учествуваат на повеќе онлайн состаноци. Првиот состанок на Советодавниот одбор на проектот Инклузивно и креативно медиумско образование на 13 април. Втор состанок на подгрупата 3 на ЕРГА за справување со дезинформации и за зајакнување на демократијата во дигиталната средина. Заедничкиот состанок на ЕМИЛ и групата на ЕПРА за вештачки интелигенција и регулаторни тела на 5 мај. Вториот состанок на подгрупата 1 на ЕРГА за конзистентна примена и спроведување на европската рамка на аудиовизуелни медиумски услуги. Вториот состанок одржан на 10 мај. Вториот состанок на подгрупата 2 на ЕРГА за комплетирање на регулаторната рамка за медиуми одржан на 11 мај. Работилница на подгрупата 3 на ЕРГА за справување со дезинформации за зајакнување на демократијата во дигитална средина одржан на 15 мај. Втор состанок на акцијската група на ЕРГА за медиумска писменост на 5 јуни. Агенцијата достави одговори на прашалникот што експертите на оценската мисија на Европската комисија за работата на независните тела и регулатори го доставија преку секретаријатот за европски прашања. Експертите побараа подетални информации за приходите и финансирањето на регулаторот, за бројот на вработени, активностите на полето на медиумската писменост и родовите прашања. Добар ден. Агенцијата до Министерството за правда и до Министерството за информатичко општество и администрација во рамките на изработката на преднесот кон извештајот на Европската комисија за напредокот на земјата достави одговори и на прашалници од делокругот на нејзината работа поврзани со поглавје 23 фундаментални права и слободи на изразување, поглавјето 10 информатичко општество и медиуми. Во јуни представничка на агенцијата учествуваше на работилница за подготовка на патоказот за владење на правото како последователна активност од билатералниот скрининг одржан во декември во Брисел. Агенцијата ја изработи анализата на пазарот за аудиовизуелни медиумски услуги за 2022 година, во која е анализирано економското работење на македонската радиотелевизија и на комерцијалните радиодифузери во изминатата година. Анализата содржи податоци за вкупните приходи што субјектите на пазарот ги оставиле минатата година, и структурата на приходите, вкупните трошоци и структурата на трошоците, финансискиот резултат од работењето, бројот на вработените, както и податоци за гледаноста на телевизиите и слушаноста на радиостаниците во 2022 година, добиени со истражување на јавното мислење. Во рамките на проектот Слобода на изразување и слобода на медиуми во Северна Македонија, ЮФТЕКС 2, е изработена публикација, проценка, економска виталност и одржливост на аудиовизуелната медиумска индустрија во дигиталната средина, Северна Македонија, која представува водечки инструмент за напредување на регионалната дискусија и активностите поврзани со одржливиот развој на медиумскиот сектор во земјата. Беше отпечатена и публикацијата анализа на родовите прашања и на начинот на прикажување и представување на жените и мажите во програмите на радиодифузерите за 2022 година. Во април беа обезбедени податоци за гледаноста на телевизиите и за слушаноста на радиостаниците во првиот квартал од 2023 година. Добените податоци се однесуваат на просечниот дневен и неделен досег на радиостаниците и на телевизиите,
периодот од денот во кој испитаниците слушале радио, гледале телевизија, видот на програмската содржина што ја слушале или гледале, уделот во гледаноста на територијата на која телевизијата емитува програма и уделот во вкупната гледаност, просечниот дневен и неделен досек на странските ТВ канали кои ги реемитуваат операторите на јавните електронски комуникацијски мрежи и друго. Агенцијата започна со изработка на анализата на податоци за родовата структура на вработените на собствениците на медиумската индустрија за 2019, 2020 и 2021 година. На 4 мај во агенцијата беа одржани 2 работилници за медиумска писменост со учениците од Основното училиште Јан Амос Коменски и од Основното училиште Јохан Хајних Песталоци од Скопје. На 12 мај се одржа онлайн состанок на координативната група на мрежата за медиумска писменост, со што започнаа подготовките за одржување на деновите за медиумска писменост за 2023 година. На 5 јуни беше одржан работен состанок со представници на 5 меѓународни медиумски организации на кој беше разговарано состојбата со медиумите во земјата, безбедноста на новинарите, слободата на изразување и независноста на медиумите во земјата. Во вториот квартал донесени се 3 одлуки со кои се дозволи промена на собственичката структура на 3 радиодифузери, регионалните телевизии Шутел и Канал Вис и регионалната радиостаница Урбан ФМ. Агенцијата издаде вкупно 47 потврди за регистрација на програмски пакети. Одобиен допис дека програмските сервиси на спорт клуб немаат регулирани права за пренос на надпреварите за квалификациите на Европското првенство во фудбал на територијата на Република Северна Македонија, како и на надпреварите на Лига на нации, агенцијата ги извести за ова сите оператори на јавни електронски комуникацијски мрежи и во прилог им го достави распоредот на термините за одигрување на релевантните надпревари. Во извештајниот период, агенцијата до Министерството за внатрешни работи, Центар за сузбивање на организиран и сериозен криминал, достави една информација за постојање основи за сомневање за сторена повреда на авторски и сродни права од страна на оператор на јавна електронска комуникацијска мрежа со барање за преземање на службени дејствија. Како што кажав, изработена е анализата на пазарот за аудио аудиовизуална медиумска дејност за 2022 година и денес ќе биде објавена на нашата веб страница, ќе биде јавно достапна за да можете да ја користите доколку имате потреба од тоа. А сега ќе ја замолам колешката Сања Гудевска да ги презентира нодите од анализата. Повелете. Добар ден и од мене. Во следните минути накратко ќе ги презентирам клучните наводи за економското работење на радиодифузерите во 2022 година, а подетални податоци ќе најдете во самата анализа на нашата веб страна. Вкупните приходи во индустријата во 2022 година се намалиле во однос на претходната година за 5%, а приходите од реклами за 14%. Намалувањето во најголема мера се должи на приходите од платеното политичко рекламирање кои радиодифузерите ги оствариле во 2021 година во вкупен износ од 238 милиони денари. За справување со последиците од пандемијата, радиодифузерите и оваа година добија финансиска помош од владата за покривање на трошокот за пренос на сигналот преку мултиплекс, а агенцијата им го намали за 50% на доместокот за дозволата за емитување програма. Јавниот сервис и комерцијалните радиостаници потрошиле повеќе средства во однос на 2021 година, а комерцијалните телевизии помалку. Финансискиот резултат од работењето на целата индустрија бил загуба во износ од 74 милиони денари. Вкупните приходи остварени во целата индустрија изнесувале 2 милиарди и 515 милиони денари. Зголемување имало кај јавниот сервис и незначално кај комерцијалните радиостаници, а комерцијалните телевизии остварила помалку средства. Приходите од реклами учествувале со 48% во структурата на приходите и изнесувале 1 милиарда и 218 милиони денари.
Од нив 86% се приходите на комерцијалните телевизии, 11% на комерцијалните радиостаници и 3% на македонската радиотелевизија. Во однос на минатата година, вкупните приходи од рекламирање се намалиле, но без приходите од платено политичко рекламирање во 2021, тие бележат незначителен раст од 2%. Оваа година се одржаа локални избори за членови на Советот на општина Тетово, а платено политичко рекламирање емитуваа само телевизиите Компани 21М, Коха, Полок и Кисименада, кои заедно оствариле 8 милиони денари. Вкупните трошоци изнесувале 2 милиарди и 579 милиони денари. 52% од нив се трошоците на комерцијалните телевизии, 41% на јавниот сервис и 7% на комерцијалните радиостаници. Финансискиот резултат од работењето на целата индустрија бил загуба од речиси 74 милиони денари. Само македонската радиотелевизија остварила добивка, а комерцијалните радиодифузери годината ја завршила со загуба. Просечниот број на вработени во редовен работен однос изнесувал 1791 лица. Македонската радиотелевизија остварила приходи во износ од 1 милиарда и 105 милиони денари и тие се повисоки за 13% во однос на 2021 година. Ова зголемување се должи на средствата кои НИА ги префрна сметката на јавниот сервис за постигнување повисок степен на програмски и техничко-технолошки развој во износ од 350 милиони денари. Без нив, ова би биле најниски вкупни приходи на јавниот сервис во последните 10 години. За финансирање на радиодифузната дејност, владата на јавниот сервис во 2022 година му префрли уште помалку средства отколку во претходната година. Поточно, наместо 1 милиарда и 624 милиони денари, на МРТ беа исплатени 670 милиони денари, односно 41% од предвидениот износ согласно ЗАВМ. Во 2021 година и беа исплатени 59% од предвидените средства. Трошоците на јавниот сервис во 2022 година изнесувале 1 милиарда и 65 милиони денари. Најголем дел од нив биле трошоци за вработените, од кои пак најмногу биле потрошени за плати. МРТ остварила добивка во анализираната година во износ од 35 милиони денари. Просечниот број на вработени изнесувал 181 лица. Комерцијалните телевизии оствариле 1 милиарда и 239 милиони денари, а потрошиле 1 милиарда и 343 милиони денари. Најголемо учество во вкупните приходи и вкупните трошоци имаат терестријалните телевизии на државно ниво, односно 86% од вкупните приходи се приходите на овие телевизии, а нивното учество во вкупните трошоци изнесува 80%. Приходите на терестријалните телевизии на државно ниво изнесувале 1 милиарда и 60 милиони денари и тие се пониски за 12% во однос на 2021 година. Во најголем дел, ова намалување се должи на тоа што во претходната година овие телевизии оствариле значителен износ од емитување на платено политичко рекламирање за време на локалните избори, односно 109 милиони денари. Во анализираната година на овие 5 телевизии им беше обезбедена помош од агенцијата преку намалување на надобескот за дозволата за телевизиско емитување од 50% и од владата за покривање на трошоците за пренос на сигналот. Вкупниот износ на овие средства изнесува речиси 35 милиони денари. Намалување на вкупните приходи имало кај секоја телевизија, а најмногу кај Алфа. Од рекламирање било остварени 912 милиони денари. Ова е пат во последните 5 години овие телевизии да немаат приходи од платено политичко рекламирање, па затоа на сликата се прикажани приходите само од комерцијално гласување. Во однос на 2021 година, тие незначително се зголемиле, но се уште не е достигнато нивото од пред пандемијата. Заедничките трошоци на овие 5 телевизии изнесувале 1 милиарда и 71 милион денари.
За разлика од претходната година, кога поголем дел од средствата биле потрошени за набавка на содржини, оваа година тие најмногу потрошила за плати на лицата директно поврзани со производство на програма. Нивниот заеднички финансиски резултат бил загуба од 15 милиони денари. Гледано поединечно, Сител, Канал 5, Алфа Тем и Алфа на крајот од годината оствариле добивка, а Телма работела со загуба. Просечниот број на вработени изнесувал 600 лица, а најгледана телевизија била Сител. Вкупните приходи на 6 телевизии кои емитуваат програма на државно ниво преку неограничен ресурс изнесувале 107 милиони денари и во однос на минатата година тие се пониски за 32%. Како што спомнав претходно, кај терестријалните телевизии, ова се должи на приходите што минатата година ги оствариле од платено политичко рекламирање и од финансиската помош за покривање на надоместокот за дозволата. Оваа година агенцијата на овие телевизии им го намали трошокот за надоместокот за дозволата во вкупен износ од 7 милиони денари. Највисоки приходи остварила Компани 21М, а најниски Сонце. Приходите од рекламирање изнесувале 90 милиони денари. За време на локалните избори за членови на Советот на општина Тетово, платено политичко рекламирање емитувала само Компани 21М, од што остварила 3,5 милиони денари приход. Вкупните трошоци изнесувале 179 милиони денари, од кои половина биле потрошени за плати на вработените директно поврзани со производство на програмата. Само Компани 21М прикажала добивка од работењето, а Клан имала најголема загуба. Просечниот број на вработени изнесувал 209 лица, а најгледана телевизија била 24 вести. Заедничките приходи кои ги оствариле 16 регионални телевизии изнесувале 61 милион денари и се пониски за 38% во однос на минатата година. Намалување имало кај секоја телевизија поединечно. Гледано во радиодифузни региони, највисоки приходи од речиси 17 милиони денари биле остварени во регионот Д1 Скопје, во кој што програма емитуваат Едо, Ерам, МТМ и Шутел. Телевизија Стар имала највисоки приходи во однос на останатите регионални телевизии. Нешто повеќе од половина од вкупните приходи, 34 милиони денари, биле остварени од продажба на времето за рекламирање. Највисоки приходи по овој основ прикажала Ера. Коха, Полок и Кис Именада од платено литичко рекламирање за време на локалните избори за членови на Советот на општина Тетово оствариле приходи од 5 милиони денари. Вкупните трошоци на регионалните телевизии изнесувале 73 милиони денари и тие се најниски трошоци во периодот од последните години. Финансискиот резултат бил загуба од 12 милиони денари. 7 телевизии имале позитивен, а останатите 9 негативен финансиски резултат. Тера остварила највисока убивка, а Ера највисока загуба. Просечниот број на вработени бил 94 лица, а најгледана телевизија била Коха. 15 локални телевизии остварила вкупно приходи од 10 милиони денари, од кои 7 се приходи од рекламирање. Како и кај регионалните, и во овој сегмент од пазарот сите телевизии оствариле помалку приходи отколку во 2021 година. Највисоки приходи оваа година оствариле телевизиите Плюс и ГТВ. Вкупните трошоци на локалните телевизии изнесувале 20 милиони денари, односно ти се двојно повисоки од остварените приходи. И кај нив најмногу средства биле потрошени за плати на вработените директно поврзани со производство на програма. Просечниот број на вработени изнесувал 37 лица, а најгледана локална телевизија била Свет. Приходите што ги оствариле комерцијалните радиостаници во 2022 година биле исти со средствата кои тие ги потрошиле во текот на годината, односно биле остварени и потрошени по 171 милион денари. 4 радиостаници на државно ниво имале најголемо учество во приходите и трошоците, кое било 42%. Антена 5, Канал 77, Метрополис и Јон заедно остварила 72 милиони денари, од кои речиси половина се приходите на Канал 77. Во однос на 2021 година,
Кај Антена 5 и Канал 77 приходите се зголемиле, а кај Метрополис и ОН се намалиле. Во структурата на приходите на овие радиостаници најголемо учествувале приходите од рекламирање, и тоа кај ОН 100% од вкупните приходи се од реклами, кај Антена 5 речиси 100%, кај Канал 77 66% и кај Метрополис 71%. Овие радиостанци заедно потрошиле 72 милиони денари, колку што и оствариле приходи. Само ЈО годината ја завршило со загуба, а останатите 3 оствариле позитивен финансиски резултат. Просечниот број на вработени изнесувал 46 лица, а најслушана радиостаница била Антена 5. Приходите на регионалните радиостаници изнесувале 59 милиони денари, од кои 81% биле од реклами. Половина од вкупните приходи биле остварени од 3 радиостаници: Бубамара, Спортско радио и Фортуна. Заедничките трошоци кои ги направиле радиостаниците изнесувале 58 милиони денари. И оваа година највисоки приходи и највисоки трошоци имала Бубамара. Резултатот од работењето на регионалните радиостаници во 2022 година бил загуба од половина милион денари. Просечниот број на вработени изнесувал 48 лица, а највисок досег во слушаноста имала Бубамара. Вкупните приходи на локалните радиостаници изнесувале 40 милиони денари, а вкупните трошоци 42 милиони денари. Овој сегмент е единствениот во комерцијалниот сектор кој на крајот од годината прикажал добивка од работењето околу половина милион денари. Поточно 27 радиостаници оствариле добивка од работењето, а 13 загуба. Просечниот број на вработени кај локалните радиостаници изнесувал 76 лица. Ви благодарам за вниманието. Благодарам. Сега ќе замам колешката Катрина Доневска да ги презентира активностите што ги превземаме за да се реализира 5-годишната стратегија за аудиовизуелната дејност и паралелно ги водиме активностите и консултациите со сите стейкхолдери за изработка на новата стратегија од 2024 година. Повелико беше. Благодарам. Добар ден на сите. Оваа стратегија агенцијата ја донесе во 2019 година и таа го опфаќа периодот заклучно со 2023 година, што значи дека се уште е актуелна. Во неја утврдивме 11 стратешки цели и повеќе конкретни активности со чија реализација ќе се остварат овие цели. Она што не можевме да го предвидиме во 2019 година, кога ја усвоивме стратегијата, беше дека 2 од 5 години што таа ги опфаќа ќе поминат во услови на пандемија со вирусот и дека веднаш по нив ќе започне и општата енергетска и економска криза. Но и покрај тоа што реализацијата на активностите предвидени во стратегијата се одвиваше во вакви услови, агенцијата се успеа да ги реализира речиси сите активности кои што ги предвидовме во неа. Изработивме голем број на студии, анализи и други релевантни документи, а одржавме и голем број работилници, дебати и обуки во врска со разни аспекти од работењето на медиумите. Првата стратешка цел што ја утврдивме беше поттикнување на разновидноста на медиумите и жанровите. За остварување на оваа цел, од 2019 година до сега реализиравме повеќе едукативни активности за медиумските работници во врска со професионализмот на новинарските редакции, а со цел да се зголеми критичката свест за важноста на новинарските жанрови. Организиравме обуки и работилници за медиумските работници во врска со разни прашања поврзани со професионализмот на новинарските редакции, како што се родот во медиумите, медиумското покривање на изборните процеси, важноста на саморегулацијата, етичкото известување и друго. На првиот јавен состанок, кој што го одржавме во 2019 година, а на кој присуствуваа новинари и уредници, беше одржана и информативна обука на која беа представени клучните поенти кои што агенцијата ги наблюдува од аспект на правата и обврските на радиодифузерите за време на изборен процес. Истата година, четвртиот јавен состанок беше организиран како работилница на која што беше презентиран водичот етичко известување за трансродовите лица и прашањата кои ги засегаат,
чија што цел е да ги води новинарите кои ќе подготвуваат медиумски прилози за трансродовите лица, тоа да го направат на јасен и на разбирлив начин. Во периодот кој следуваше беше одржана работилница за регулација, саморегулација и мониторинг на примената на стандардите за известување во случаите на родово базирано насилство во медиумите. А во 2022 година беше одржана уште една работилница за медиумските професионалци на која беа опфатени повеќе теми од аспект на родовите прашања. Покрај едукативните активности, изработена е студија со наслов Економска виталност и одржливост на аудиовизуелната медиумска индустрија во дигиталната средина, која, меѓу другото, содржи и компаративна анализа на начините на кои што во неколку земји во Европа се обезбедува поддршка на професионалните информативни медиуми и истражувачко новинарство. Студијата ја изработија експерти во рамки на ЮПРЕКС програмата и таа во моментов е само на англиски јазик, така да што биде преведена, веднаш ќе биде објавена на нашата веб страна. Во периодот од како ја усвоивме стратегијата, реализиравме низа едукативни активности во врска со медиумската писменост кај медиумските работници, со осврт на правата и обврските произлезени од медиумското и од изборното законодавство. На првиот јавен состанок, кој го одржавме во 2019 година, беа представени деталите за нововоспоставените изборни правила, а во 2021 година усвоивме ново упатство за платено политичко рекламирање на локалните избори 2021. Агенцијата креираше посебни банери на својата веб страница за сите изборни процеси кои се одржаа во периодот од 2019 до 2022 година, така што ги направи постојано достапни за пошироката јавност сите извештаи, документи и информации кои што беа поврзани со изборните процеси. Освен тоа, одржани беа и две конференции кои третираа теми поврзани со изборите, од кои едната на тема медиуми и избори, а втората интегритет на изборите во новото информатиско опкружување. Во соработка со Советот за етика во медиумите, а во насока на заштита на новинарскиот интегритет и поголемо почитување на професионалните стандарди, представници на агенцијата имаа обраќања и на неколку дебати. Третата стратешка цел што ја утврдивме беше поттикнување на функционирањето на системите на саморегулација и корегулација. Во ова насока, во 2020 година организиравме работилница за радиодифузерите и давателите на аудиовизуелни медиумски услуги по барање за важноста на саморегулацијата во врска со пристапноста до аудиовизуелните програми, а изработивме и нацрт саморегулацијски документ кој ќе возможи поголем пристап до медиумите за лицата со сетилна попреченост. Истата година агенцијата и саморегулаторното тело за медиуми, Советот за етика во медиумите, одржаа заедничка работилница, чија што тема беше како да се подобри начинот на кој медиумите известуваат за родово базираното насилство и соодветно да ги зајакнат своите капацитети. Исто така, оваа година на иницијатива на агенцијата, а заедно со Сдруженијето на новинари на Македонија, Советот за етика во медиумите, Македонскиот институт за медиуми, Метаморфозис и Институтот за комуникацијски студии, се започна со изработка на кодекс за однесување во онлайн просторот за време на изборни процеси и референдуми. Во врска со заштитата и негување на културниот идентитет и поттикнување на производството на аудио и аудиовизуелна продукција, во стратегијата посочивме дека е потребно сериозно да се размисли за создавање на фонд за поддршка на домашната, играна и документарна продукција, особено на дефицитарните телевизиски форми и жанрови, и дека агенцијата ќе обезбеди податоци за начините на кои што земјите во Европа ја поддржуваат домашната продукција. Публикацијата Економска виталност и одржливост на аудиовизуелната медиумска индустрија во дигиталната средина содржи вакви податоци, односно компаративна анализа на моделите на поддршка на продукција на содржини во неколку земји, од кои што може да се увидат добри практики и кои може да се искористат за креирање на соодветен модел за поддршка на домашната продукција во Македонија. За да се процени дали постојни законски одредби кои што се однесуваат на медиумската сопственост обезбедуваат заштита на плурализмот, или пак тие се преограничувачки и представуваат пречка за развој на пазарот, во 2020 година е изработена студијата Плурализам на медиумската сопственост во новото медиумско опкружување. Во оваа студија се анализирани тековните законски одредби во однос на сопственоста, разгледани се практичните аспекти на нивното спроведување и дадени се препораки за понатамошни чекори за нивно изменување.
Заради постигнување поголема транспарентност на сопственоста, од 2019 година до сега изработивме 4 извештаи за медиумската сопственост. Извештаите содржат податоци за постојните сопственици на радиодифузерите и на печатените медиуми, опис на промените во сопственоста и други важни податоци. Изработката на извештајот за оваа година е во тек и тој треба да биде завршен до крајот на јуни. Освен тоа, на нашата веб страница изработивме 2 бази за телевизиите и за радијата, во кои ги објавуваме и редовно ги ажурираме податоците за сопственоста на радиодифузерите се до нивните крајни корисници. Активностите кои ги утврдивме со цел да постигнеме поголема пристапност на лицата со попреченост до медиумските содржини се однесуваа на изработка на документ за политики за обезбедување достапност до медиумите на овие лица, како и иницирање подготовка на саморегулаторен акт на чинителите од индустријата за пристап на лицата со осетен вид и слух до аудиовизуелни содржини. Агенцијата ја усвои политиката во 2020 година и во неа се посочени практиците на действување на регулаторот, кои имаат за цел програмите пристапни за лицата со попреченост да бидат правило, а не исклучок во понудата на радиодифузерите. Во однос на втората активност беа одржани 2 работилници. Едната за радиодифузерите и давателите на аудиовизуелни медиумски услуги по барање, на која што работилница беа споделени практики за изработка на саморегулаторен документ кој што ќе овозможи поголем пристап до медиумите за лицата со сетилна попреченост, и втората работилница посветена на медиумските потреби на лицата со попреченост. На оваа работилница овие лица имаа можност да говорат директно со представници на медиумите за своите потреби. Со цел да добијат посеопфатни сознанија за застапеноста на родовите прашања во медиумите, но истовремено и да придонесе незастепена промена на начинот на кој во редакциите се гледа на потребата од обработка на овие прашања, од 2019 година до сега изработивме 6 анализи во врска со различни аспекти. Имено станува збор за анализата на родовите прашања во програмите за деца, потоа за сопственоста на медиумите и структурата на вработените, за родовата структура на платите во радиодифузијата, за начинот на прикажување и представување на жените и на мажите во изборното медиумско представување, во спортската и во забавната програма. Во овој контекст, во 2021 година беше изработен водич кој има за цел да им ги обезбеди на медиумите потребните информации за да го согледаат прашањето за известувањето за родово заснованото насилство во целина. Водичот и наудите од сите овие претходни анализи кои што ви ги спомнат беа презентирани на јавните состаноци на агенцијата или пак во рамки на други настани кои што биле одржани во овој период. Во изминатиот период беше одржана работилница во врска со родовите прашања, а оваа година беше организирана и пресконференција посветена на прашањата за родовите, родово базираното насилство и начинот на известување на медиумите. Освен тоа, оваа година креиравме и нова интернет страница за родот и медиумите, каде може да се најдат информации и линкови за различни аспекти на родовите прашања. Страницата е достапна на македонски, на албански и на англиски јазик и таа е прилагодена и за лицата со оштетен вид. Агенцијата реализираше неколку активности кои имаа за цел едукација на медиумите и на граѓаните против дискриминацијата и говорот на омраза. Во рамки на деновите на медиумска писменост во 2019 година беа одржани вебинари против говорот на омраза, а во 2021 година беа подготвени и постери кои беа пуштени на социјалните мрежи. Представници на агенцијата учествуваа и дадоа свој придонес на неколку работилници на кои се дискутираше за теми поврзани со известувањето на медиумите и нивната улога во спречување на говорот на омраза, дискриминацијата и дезинформациите. Освен тоа, агенцијата во 2019 година стана членка на мрежата за борба против говорот на омраза во медиумите. За да обезбедиме сеопфатна слика за преференциите на публиката во однос на традиционалните и на онлайн медиумите, во 2020 година беше изработена студијата Утврдување на влијанието на новите медиуми врз формирањето на јавното мислење и врз работењето на традиционалните медиуми. Во рамки на ЮФРЕКС 2 проектот пак беше изработена публикацијата Економска виталност и одржливост на аудиовизуелната медиумска индустрија во дигиталната средина, за која спомнав претходно во оваа презентација.
Секоја година изработувавме анализи на пазарот на аудио и аудиовизуелните медиумски услуги со кои обезбедувавме прецизни податоци за економското работење на радиодифузерите, а редовно нарачувавме истражување преку кои обезбедувавме податоци за гледаноста на телевизиите и за слушаноста на радиостаниците. Во 2020 и 2022 година, по нарачка на агенцијата беа изработи 2 студии за чии што потреби беа спроведени истражувања на публиката, со кои обезбедивме податоци за степенот на задоволство на публиката од понудата на домашните телевизии, за потребите од дополнителни содржини, квалитетот на понудените содржини и други важни аспекти. Во изминатиот период представници на агенцијата учествуваа и на неколку средби со локални и регионални медиуми, на кои што се говореше за значајни прашања за нивното работење. Во насока на поттикнување на медиумската писменост, агенцијата спроведе голем број на активности. Една од нив е одржувањето на деновите на медиумската писменост во секоја од последните 4 години, во текот на кои денови јавноста имаше можност да присуствува на низа работилници, дебати и презентации за различни аспекти од медиумската писменост. Во 2019 година изработивме политика за медиумска писменост, која представува патогаз за понатамошниот развој на медиумската писменост во земјата, при тоа земајќи ги предвид европските политики и стандарди. Врз основа на подпишаниот меморандум за соработка со мисијата на ОПСЕ во Скопје, беше реализирано истражувањето мапирање на нивоата на медиумската писменост кај популацијата на возраст над 15 години и кампањата "Два пати провери, еднаш верувај", а беше изработена и комуникацијска стратегија на мрежата за медиумска писменост. Резултатите од спроведеното истражување, меѓу другото, им послужија на медиумите и на медиумските организации да ги планираат подобро своите програми и да го организираат своето работење во насока на исполнување на интересот на публиката. Во рамки на кампањата "Два пати провери, еднаш верувај" беа изработени 2 видеоспота за подигање на свеста за медиумска писменост. Агенцијата ги достави овие спотови до сите телевизии и ги повика истите бесплатно да ги емитуваат. Во 2019 година промовиравме 2 инфографици кои содржат насоки за препознавање на заведувачки информации, како пропаганда, дезинформации, измислици и слично. А во 2021 година подготвивме 10-неделна кампања која се состоеше од 10 серии на постери наменети за социјалните мрежи. Во изминатиот период беа објавени голем број на видеа од аспект на родовите прашања, а беа одржани и повеќе состаноци со мрежата за медиумска писменост. Имајќи ги предвид светските трендови во примената на новите технологии, изработивме студија за утврдување на можностите за воведување дигитално радио и анализа на можностите и потребите за воведување DVB-T2 во Македонија. Во двата документа е направена анализа на сегашната состојба во Македонија и е даден преглед на потребните технички услови кои што треба да ги исполни системот за дигитално радио и за дигитално телевизиско емитување. Ви благодарам за вниманието. Благодарам. Сега преминуваме на последниот дел. Како што сте сите информирани, Уставниот суд го укина на една од своите седници, го укина ставот 6 од членот 9 од правилникот за минимални технички, просторни, финансиски и кадровски услови за добивање на дозвола за радио и телевизиско емитување. Дозволата откато од Уставниот суд како институција ја добивме денес, а во службен вестник е објавена вчера, мислам денес, меѓутоа со датум од вчера. Така да целокупната одлука од Уставен суд ја добивме денес, ние ќе анализираме, меѓутоа во меѓувреме од страна и на иницијаторот за одлучувањето на Уставен суд од радиодифузерот Радио Канал 77 беше покрената иницијатива за измена на овој правилник во истата насока, во насока на одлуката што ја донесе Уставниот суд. И затоа Советот на агенцијата донесе одлука денеска да имаме една јавна консултација, да ги слушнеме вашите ставови и размислувања, а на една од наредните седници Советот ќе донесе и нацрт текст на правилникот, кој што потоа ќе ставиме на јавна расправа. Повелете, кој сака да се јави збор, да ве молам само да се представите пред
Почетокот заради записникот остана. Погледате, исто го кажете. Да. Микрофон, само не. Ако дозволите, ќе ви додавам некои материјали. За вас, а може и на сите. Имаме дополнително принтано. Значи, тоа се радиониците од Србија, Хрватска и Црна Гора. Јас сум Ристо Годовски од наша ТВ. Ако сака некој... Повелете, може да ги поделите. Кој сака, нека ги види, тоа се 3 различни радионици. Значи, прво однос на одлуката на Уставниот суд, сметам дека таа е легитимна, онака како што е напишано. Советот, односно агенцијата, имаше, според мене, предходно добро решение, меѓутоа, веројатно, за Уставниот суд не било тоа добро формулирано и дефинирано. Значи, ние до сега имавме право можност да бројот на вработени и бројот на хонорарци бидат или едните или другите и секој според своите можности да тоа го прави онака како што е можност. И сега со новата одлука, јас ја не прашам дали тоа се не е само, значи, само член 9 став 6 или се однесува на другите членови кои што се за телевизиите. Предпоставам дека тоа ќе се промени за сите, така? Да, дека таков е... Независно што ќе на тој член. Да, добро. Ако остане, мислам, предпоставам дека агенцијата има слив за, верим дека има слив за радиодифузерите, затоа и го прави ова иницијатива. Тоа што јас направив на истражување на регионалниот пазар на правилниците на 6 земји, тоа се Бугарија, Словенија, Босна, Црна Гора, Хрватска и Србија. Значи, во Бугарија не постои врска кадровска, односно бројот на вработени, никаква, значи, односно таму се примена закон за трговски друштва. Колку имаш потреба да вработиш, толку вработуваш. Истото се однесува во Словенија, во Босна воопшто не постои како ставка кадровската. Јас не ја најдов, иначе го читав правилникот. Во трите други правилници, правилникот на Црна Гора, правилникот на Србија и правилникот на Хрватска, има, Србија има обврска, без разлика дали тоа се за на барање, има два типа два концепта, едниот е на барање, другиот е тој што е со конкурс, значи двата, едниот е конкурс, другиот е барање, значи обврската за број на вработени е еден на било кој радиодифузер. Тој е главниот одговорен уредник. Дополнително, вика, главниот одговорен уредник треба да состави тим на ангажирани лица, кои што се хонорарци или вработени или како ќе одлучи дека тие ќе бидат, меѓу 1 и 15 во зависот на бројот и територијата која што ја покрива. Тоа е искуството во Србија. Во Хрватска е исто, еден вработен. Тој главниот одговорен уредник и до 6 максимум вработени на било кој радиодифузер меѓу 19.999 и над 500.000 становници. Значи, вкупно 6. Црна Гора е најригорозна, таму има 3 вработени. Мислам, тоа се главен одговорен уредник, техничко лице и програмски директор. И тоа се однесува на сите радиодифузери. Сметам дека, значи, Србија како земја, како искуство, Србија во моментот е лидер на медиумскиот пазар со над 7 милиона претплатници во регионот. Значи, нивните компании имаат аквизации, нивна собственост на над 7 милиони претплатници во регионот. Тоа се United Group и тоа е Телеком Србија. Значи, имаат развиен медиумски пазар и условите во нивната држава се такви какви што се. Во Македонија само Пинк
како се вика, со условите кои што ги има на пазарот, веројатно и тие услови овозможуваат и подобра некаква можност и бидејќи правилникот од една страна е една тема која што сега отвараме, меѓутоа понатаму таа може би треба на целиот правилник да се поднесе некаква иницијатива која што ќе им помогне на радиодифузерите да се развиваат. Значи, подразбира, во моментот развивањето на радиодифузерите не може да се направи исто ниво како радиодифузерите од Србија, например, не може Пинк има 65 телевизии во Македонија. И вади приходи од Македонија од 2,5 милиони евра зема од кабелските оператори од Македонија. Тоа се приходи кои што локалните и регионалните и сите ние останати како телевизии заедно не ги приходуваме. Така да, ако воопшто, тоест очекувањата се дека промените кои што ќе се направат во однос на и очекуваме дека треба да се направат промени во однос на правилникот, дека според мене тој правилник исто треба да се отворат и други прашања, ако е бидејќи до на крајот на годината ќе се обновуваат новите концесии, да на радиодифузерите им се создадат подобри услови и за отварање на нови медии и за однос на висината на новостокот за концесијата, која што на регионалниот пазар е многу различна од пек на цените кои што ние ги имаме овде. Така да, втор сегмент, освен ова анализа на регионалниот пазар, каде што условите на пазарот се онакви какви што веројатно и некој друг ги анализирало тие земји, значи тие станале адекватни и добри, ако овие услови се применат и ка нас, веројатно ќе најдат исто соодветно действие, позитивно се разбира. Ако останат вакви какви што само се укине членот, односно се укине делот и останат само на плати, ние ќе имаме држава која што има, не знам, услови како да имаме 200 милиони жители, ако ја споредиме Србија. Значи Србија има еден вработен, ние треба да имаме 10, 20, 30, 50, 80 вработени и така натаму, што се еднакво високи. Вториот момент е што нито едно трговско друштво во Македонија нема никаква обврска, ниту не постои закон со кој што било кое друштво е врзано да има точен одреден број на вработени во своето предпријатие. Единствено трговски друштво сме радиодифузерите кои што имаат таа обврска на фиксно вработени лица во своите компании. Така да мојот став е дека ако промените треба да се направат во однос на регионалната регулатива, која што е позитивен пример за нас, и второ дека одредени други членови од правилникот исто треба да се надополнат променат, бидејќи ако се менат правилникот и ќе биде прилика и тие членови да се променат, кои што веројатно треба да биде тема на дополнителна дискусија. Благодарам. Чисто само информативно, сите што имате добиена дозвола на 5 јануари, ќе треба од 5 јули оваа година да поднесете барање за продолжување на дозволи, значи не треба, тоа е согласно законот, значи не треба да чекате 5 јануари до годината, до сега во 5 јули имате 30 дена да поднесете барање за обновување, за продолжување на дозволите, да. Видим? Параша збор? Да, опај. Здраво. Видим од АСА телевизија. Значи, пред да збориме што ќе биде во иднина со правилниците и тоа е легитимно, ја сакам да поставам едно прашање, кој ќе ја надомести штетата, пошто очигледно Уставниот суд одреди дека е прекршен законот, и тоа не знам од кога е правилникот во сила, кој ќе ја надомести финансиската штета, пошто за друго не интересира, кој ќе ја надомести за тие телевизии што се придржувале кон законот онака како што вели законот до сега, за да збориме како ќе биде понатака. Пошто некој овој правилник кој е оспорен од Уставниот суд го искористил
вработило тоа финансиски, ако влеземе, знаеме како е да вработиш лице хонорарно и колку е разликата финансиска кај еден вработен кој е пријавен со фул придонеси и кај едно лице кој е јавено преку договор на дело. Сега, може би ни една телевизија не го злоупотребила, да кажем, меѓутоа тоа не го знаем. Sve je hipotetički. Ja zgovoram da ima na ALSAT, a legitimno je prašањето да се отвори темата за правилниците, меѓутоа треба прво да расчистиме со ова, пошто пак во иднина може да се случи и да се вртиме во круг, да се искористат, не искористат, туку злоупотребат некои такви работи, некој да има бенефит од тоа, и пак пазарот ниту ќе биде среден, ниту ќе биде според правилата. Ние живееме во капитализам, значи одавна социализмот е умрен, и во капитализам ние работиме профит. За ништо друго. Така да, меѓутоа да имаме сите и профит и еднакви услови за работа, треба од сите да се почитуваат исто и правилници и закони. И очигледно дека сега имаме конкретен проблем. Значи, наназад, ако тргнеме со години, некој многу од ова искористил или добил и бил во по-поволна ситуација на пазарот. Значи, не сме имале исти услови за надпревар, не за тепачка, за надпревар, и за здрава конкуренција. Тоа. Виктор Гаврилов, Камен 77. Јас сум лично и лицето кој ше поднесов иницијативата за укинување на спорниот член. Јас во некако наврати прво се обрќав до агенцијата, а потоа и поднесов иницијатива од Уставен суд, која што иницијатива Уставниот суд ја прифати. Или станува за класична неуставност. Како што кажа колегата од АЛСАТ, ставаме сме во не еднаква положба. Одредени медиуми во оваа држава не се еднакви на пазарот. Односно има помали трошоци наспоред останатите. Идејата е само таа. Затоа што за да вработите лице, верувам сите имате, знаете, треба да платите давачки, треба да исплатите К15, торно, боледување и разни други трошици. А во државава имаме медиуми кои што декларираат дека имат и по 10-15 хонорарци, а имат 0 денари проход. 0. Прашањето е дали воопшто исплаќаат пари или тоа се само фиктивни договори. Јас на претходната година кој имав многу состанок кажав дека јас можам да прикажам дека имам 250 заводени по фиктивни договори за хонораци. И тука бројките и анализите ведат многу добри, ама реалноста е дека парите не завршуваат кон вработените, дека нема пари. Така да условите треба да бидат за еднакви за сите. Изгледа оваа држава секогаш тие што не ги почитуваат, што наоѓаат начин, подобро поминуваат, за разлика од не само радиодифузијата, секоја сфера на општеството не така. Кој не почитува, тој добива. Тој што почитува ќе плаќа, а нема да доби ништо. Така да самата дејност е Советот за радиодифузија има документ, односно агенцијата, на 3.8 дека има 59 вработени. Има систематизација. Значи, има идеја дека треба луѓе кои што ќе работат. Истото и во медиумите. Вие не можете со нула луѓе да креирате програма. На крајот на денот, ние сите користиме ограничен ресурс, фреквенција, безволно, тоа не е наше, за веки веков може агенцијата да не го однеме. Няма да го предаваме од поколение на поколение, ако не почитуваме одредени правила и прописи. Така да, не знам која е идејата на агенцијата околу правилникот, но треба да биде свесна дека штитејќи ги тие што секогаш ќе гледаат начин да го заобиколуваат законот
и прават огромна штета на одредени медиуми во оваа држава кои што сакат да работат по закон и да се надпреваруваат, да креираат програма, на крајот бенефит ќе има јавноста. Но толку. Јас сум Снежана Пејчева од телевизија Телма представник и сосема ја почитуваме одлуката на Уставниот суд и се согласувам со Лирин Одалцат и со Виктор Гавриловски за се ова што го зборува за правилникот и за така нареченото вработување на лица со договор на дело и со авторски договори. Значи, овде има надминување на позитивните законски прописи во Република Македонија, кои што секогаш треба да бидат согласни со Уставот. А членот 55 од Уставот на Република Македонија гарантира подеднаква правна еднаквост за сите фирми во Република Македонија. Значи, Републиката ја обезбедува таа правна еднаквост и како што кажа Лирин, во случајот телевизиите што пријавуваат, што ги вработуваат работниците, значи тие се оштетени и се дава привилегија на оние кои што не вработуваат, а знаеме со договор, знаеме што значи договор на дело и авторски договор, тоа е договор кој што го ангажира лицето само за извршување на одредена работа и тие обично се на месечно ниво или 15 дена или 20 без разлика. Значи, воопшто не е еднаква положбата што се плаќаат придонеси за пензиско, здравствено, инвалидско осигурување и сите други трошоци кои што произлегуваат од вработувањето на работникот во една фирма, во една телевизија, конкретно во телевизија Телма, која што има 110 вработени со фул платени придонеси на платата колку што е, сите трошоци кои што произлегуваат од тој работен однос и од тоа вработување. Исто така овде имаме надминување на позитивните законски прописи, затоа што секој подзаконски акт произлегува од законот. Правилот произлегува од законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Во кој дел е регулиран поимот вработување? Значи, во ниту еден. И во член 62, став 6 од законот за аудиовизуелни медиумски услуги се одредени условите за минималните технички, финансиски, кадровски услови кои што треба да бидат исполнени од страна на радијата, радиодифузерите за добивање на дозвола. Значи, добивањето на дозвола исто така треба да биде еднаква за сите субјекти на пазарот, сите што сакат да работат и да добијат дозвола. Значи, правилникот, законот не го регулира вработувањето, и правилникот не може да ги доуредува, значи тоа е надминување на надлежностите на агенцијата, туку тоа го уредува законот за работни односи. Ниту во законот за работни односи не се така дефинирани договорот за дело и авторскиот договор. Што се случува со трудот на работникот? Значи, кој е квалитетот кога работникот е пријавен и кога се ангажира со авторски договор и договор на дело? Значи, со договорот за вработување се создава еден однос помеѓу работникот и работодавачот, тоа знаеме сите како е, и сите работници сакат да бидат пријавени, да им течат пензиско, инвалидско осигурување, здравствено осигурување. Што се случува со тие работници кога не можат да го искористат правото на боледување, правото на годишен одмор, правото за ако случајно добие престанок, па во случај невработеност преку агенцијата за вработување да ги искористи привилегиите? Што се случува со бременоста, родителството и раѓањето? Што се случува со трудот на работникот, на младиот човек, со остварување на правата за неколку години од пензиско и инвалидско осигурување? Значи, што се случува кога во фирмата ќе дојде трудова инспекција и кога ќе затече непријавен работник? Значи, ова надминување на надлежностите е навистина на штета, како што рече Лирин, на телевизиите кои работат според законот. А и тоа господинот од ТВ Нова што кажуваше за телевизиите од регионот. Значи, радиодифузерите се
се регистрирани според македонските позитивни законски прописи, кои што секогаш треба да бидат во согласност со Уставот на Република Македонија. Значи не може и не сме работникот, младиот човек, да се залажува и да му се нудат такви услови со договор на дело, со авторски договор и да се прави токму таа неравноправна положба пред закон. Сите сме подеднакво исти и сите треба да ги почитуваме законите. Значи одговорноста и извршувањето на работните задачи на работникот и повредите кои што се случуваат кај работодавцот се многу поголеми и повисока одговорност имаат отколку тие што се пријавени со авторски договор и договор на дело. Што се случува и со судската заштита кога е повредено некое право на работникот? Значи Телма сосема ја почитува одлуката на Уставен суд. Знам, може да го кажете кој е вашиот став? На истите услови да се сменат, бидејќи имавме ние состанок пред неколку месеци, мислам присуствувавте и вие Мирин, кога бараше замено да се ангажираат дописници кои живеат редовно вработени, тогаш имате сосема скротен став од това сега, кога одбивавте тогаш да ги... Не, за да кажете, зборувавте, кажете да се согласувате да останат истите услови, така тоа е заклучокот, чисто за да знаеме. Вака само дозволете, значи јас стојам позади тоа кога дискутиравме, знам кога го имаше предлогот за вработување на дописниците. Меѓутоа, кадровската структура, условот од 80 вработени, од кое 30 вработени како новинари, а ние го исполнираме тој услов. Условот не е да бидат вработени со договор на дело или со авторски договор. Значи, треба да биде условот исполнет колку што е наведено, колку вработени да има. А тоа, дали, јас убаво се сеќавам какво ќе биде вработувањето на дописниците надвор од Скопје, кои што известуваат. Значи, треба прво да биде условот исполнет за вработување на работници, а после тоа е слобода на самата фирма, на телевизијата и на уредништвото, на кој начин ќе ги ангажира бидите вработени. Меѓутоа, основниот услов треба да биде исполнет со вработување. Поред, само момент, чекайте момент, само ве молам, само не дискутирајте меѓу вас, ве молам. Се јави Димитар и се јавивте вие, сега е по... Ајде еден пример од локални радиостаници, најмалите во Македонија. Не, ред, ајде, дајте го микрофонот само за да... Добар ден, сите Дионис, Радио Валандо. Знам дека не се интересни малите, но не се борим крај. Мембраната има проблем тука. Значи, Радио Валандово годинава слави 60 години постоење. Ве молам, само не меѓу себе да се расправате, ве молам. Ве молам да се слушаме сите да кажем. Како ли тоа? Не, борете, молам се, ако Може ли да се слушнаме, да слушаме вас, господине? Вака да ви информирам, Радио Валандово годинава слави 60 години постоење. Честитки прво. Ние се бориме до крај, кога се работеше на грамофони и ленти, без сме тројца вработени. Сега условите и ние се адаптиравме за да обстанеме. Валандово е град од 6000 жители. Тоа значи дека пазарот е многу мал. Господинот праша колку пари е рекламата, за да обстанеме, за да го одржиме нивото на информирање во Валандово, бидејќи на господјата Телма за Валандово нема ни спомнатен збор. И ние сме интересни, да, бидејќи збор... Така е, големите ги слушнат напред малку националните, не се интересни вестите од нашиот крај за нивниот крај. Локалното има големо значење. Најголемо значење. Секаде во Европа, локалното најмногу треба. Затоа што нашата информација е наша, може би за вас тука воопшто не е интересна, ама за нашето локално население сме број еден. И слушаноста се гледа. Благодарам. Имаме барам добра слушаност. Да, и ако сме музичко говорно радио,
дали треба да имаме тројца вработени и ние не бараме професионални новинари, ние бараме звезди кои што ќе бират и ќе работат за нас, да бидат интересни за нашите граѓани. Дали треба да имаат високо образование за да бидат енциклопедија на добра музика. Ви благодарам. Ако може Димитар, поред имаше Од тема. Не може Госпоѓата беше. Ама и Димитар за вас не болам само да се слушаме. Колкото бихме, што покривате? Не болам само, еден по еден. Прво, Поред, не болам само себе. Прво сметам дека не е почна на јавна расправа и воопшто нели разгледување на предлози за промена на правилникот. Сметам дека тек тоа ќе дојде. Претпоставам дека тек ќе биде предмет на разговор за таа тема. Второ, доколку веќе е дојден нели укинување на правилникот, претпоставам дека ќе се прави нов. Доколку се прави нов, тогаш ќе дискутираме за начинот на кој треба да се промени. Многу битен момент е тоа што го спомнавте за локалните и регионалните станици. Всушност, најмалите се буквално храна за најголемите, затоа што ние произведуваме кадар способен да работи за националните медиуми. Тоа е факт, не го измислувам тоа. Практично, ако сметнате дека со ова дали малите ги нарушуваат големите или големите малите, ние сега гледавме добри графики на кои што можехме да видиме секој сегмент од медиумскиот простор со какви пари располага и што тоа всушност нели се движи во рекламниот простор. Ако забораваме, најглавно тоа е гледачот. И најглавно, имавме кога ние пред, мислам дека беше 4 или 5 години, предлагавме формирање за фонд за медиуми и распределба на тој фонд по бројот на вработени или всушност по сумата исплатена на основ за пензijско и здравствено осигурување, тогаш најголемите беа против. А тие требаше да имат најголем удел. И мене не е јасно како сега дојдовме до таа расправа дека бројот на вработени е битен за јавноста. Всушност, тој правилник е од 2014 година, значи 10 години стар правилник, ние сега сме веќе 10 години после тоа и ако сметате дека бројот на вработени е најбитен за функционирање за медиумите, тогаш не знам. Сузана Андоновиќ, радио Куманово, локално радио. Може? Вака, кратка ќе бидам. Не се сложувам со господјата од телевизија Телма, бидејќи имам работено и во телевизија Телма со договор за работа и ако според правилникот не имаат обврска да вработат дописници од внатрешноста. Ќе бидам кратка бидејќи овој правилник е направен, колегата пред мене што зборуваше, значи пред 10 години. Услови за работа се менуваат и колегата рече дека порано се работело аналогно, сега се работи дигитално. Се тоа се менува. Значи, одиме на модернизација и условот за вработење не треба да биде услов за добивање на дозвола, барем не зборувам за локално радио. Исто и во останатите медиуми. Значи, нам ни треба луѓе кои што ќе можат да произведат квалитетна програма, едноставно жаргонски речено, луѓе што ги бива. Сега, ако прави информативна програма, може би тогаш нека биде услово да вработи новинар. Од форматот, значи, на радиото може да се смени и правилникот, но пак ќе кажам, значи, условот за број на вработени да не биде услов за добивање на дозвола. Кажете дека сега ќе треба да ги да поднесуваме за нови дозволи и тоа на 5 јули. Дали ќе треба, значи, да се регулираме според овој нов правилник со ова нова одлука на Уставниот суд и тоа е сега многу битно. И уште еднаш ќе кажам, значи, секој може
джабеват колегите нели ќе затвориме. Пак ќе ги изработиме на колку? На 2 часа ќе ги изработиме. Што добиват тие луѓе? Тоа е од мене. Момент. Се јавија од Шења, па после вие. Мухамед Бекири, тоа Шења. Првично мислам дека овој тип на дискусија, пошто сме сите представници од целата, не ни доликува. Тука сме засегнати сите и како што кажа Ристо на почетокот, он даде некои искуства од земјава во регионот. Па потоа се јави Мирин и кажа дека да, законските услови во Македонија биле до оваа одлука на Уставен суд биле ригорозни. Така да, мислам дека треба тука да се најде едно компромисно решение и треба сите да се сложиме, без разлика дали сме локални или национални телевизии, дека моменталните услови, кадровски поготово, се малку предимензионирани во поглед на тоа како функционираме ние како медиуми. Значи, може би иницијатива до Уставен суд е добра, пошто ќе донесе да направиме некоја дискусија, при што мислам дека како представник на ТВ Шења, дека треба да дојдеме до некое компромисно решение, кое што ќе биде некаков си микс меѓу решенијата што ги има во регионот, старото законско решение и да дојде до некаква си средина каде што сите ќе бидеме задоволни и сите ќе имаме еднакви услови за работа. Значи, треба да бидеме сложни дека моменталните, како што е моменталниот закон за добивање на дозвола, каде што според моје мислење кадровските барања се малку да не кажем малку повеќе предмензионирани, така да мислам дека дискусијата треба да оди во поглед на тоа како е искуството од соседството, како било нашето претходно искуство, за да дојдеме до некоја добро решение, така да сав мој како представник на ТВ Шења е дека дискусијата треба да биде насочена на таа страна да најдеме некакво си решение каде што сите ќе бидеме задоволни, пошто очигледно дека моменталното законско решение не е добро. Благодарам. Само момент, мислам, не знам, на година се јави, овде једно овде каде е го... Јас сум Владимир Минев од ВОА радио и воопшто не се сложувам со овие национални телевизии изгледањето на господинот од Канал 77, затоа што понек испаѓа да нема локални радио или локални телевизии, затоа што ја гледам анализата на пазарот, кај ни шо сме. И што еден пола човек да не тера да работи, ние ќе ги гасиме, не проблем. Сме работели по 30 години, по 25, затоа што нема пазар во тие. Тоа се села фактички. 10.000 жители Свете Николе, за Ландово 6, Патрија Паланка и нема радио, Радовиш нема радио, мини са на стаклени нозе, вака климаат као наситија, дали ќе паднат или ќе се исправат, со овој закон, вака као што работим со хонорарци, мислам. Еден работен хонорарци. Значи, вака не бива. Катастрофа. А ако е политиката, агендата на државата да нема локални медиуми, и затворено ние торбите наград ќе фатиме, нека работи Канал 77, нека работи тема. Тоа е на 20-30 и готово. Нема повеќе што да се сложувам 100% со господинот од нашата ТВ, затоа што тоа е идеално решение. Кога може Србија да има такви решенија, па кој сме ние, бе? Кај сме ние? Со најслаба економија во регионот. Не знам што да кажам друго. Револтирам и... Не забавам, сакаше порекама Димитар се јави, вклучно пред како што се јавува, ако може... Само ќе бидам прекратко. Значи, знам, тоа го кажав, дека ние се уште не сме почнали дискусијата да биде за промената на тој правилник, меѓутоа треба да се знае и крајната цел која е. Ако Благе, како што кажува, треба да се намали бројот на медиуми во ред, имаме за цел да ги намалиме бројот на медиуми и работиме на таа. Дај да видиме како ќе се намали бројот на медиуми. Или да се одржи бројот во ред, ајде да... Значи, ако немаме конкретна цел, ние може само приказки да се избориме цел. Значи, прво правилникот што е во сила сега, без таа одредба што укина Уставен суд,
е донесен 2014 година и имаше јавна расправа. Сите вие овдека учествувавте тоа не еднаш, него повеќе пати. И подносителот на иницијативата во тој период имаше вребови на договор на дело. Во овој момент смета спротивно на тоа, има право, поднел иницијатива, Уставен суд се прифатил. Ако се сеќавате, 2014 кога се донесе правилникот, терестријалните телевизии имаат обврска 120 вработени да имаат, па на нивно барање ние дополнително после една година го намаливме барање. Тогаш немаше никакви забелешки од ваша страна, нити од телевизии на национално, регионално и локално ниво, нити од радија, за содржината на правилникот. Така да, денеска дискутираме, сакаме да ги слушнеме вашите ставови, за да можеме да знаеме и ние во која насока да се движиме. Во крајна линија ние и не мора да го менуваме правилникот. Има одлука на Уставен суд, ќе се остане правилникот таков како што е без таа одредба, а нормално дека додека е правилник на сила, сите ќе мора да го почитувате правилникот. И ние како институција не можеме да одиме спротивно на законот. Не, окей, сакаше господјата да се јави од... Радио Годи Велес на 28 јуни прославуваме 28 години. Рековме дека правилникот е донесен 2014 година, тогаш бевме 5 радија, 2 телевизии, сега останавме само 2. Значи економската состојба во Велес придонесе да останеме најупорните. Имам забелешка тоа што во досегашниот период, например, не сме интересни за политичките партии и кампањите, со членот што се укина за рекламирање на владата и на јавните предпријатија, исто така немаме доход од општината и од јавните предпријатија, така да сите гранки државни се сечат, и ние останавме само од спонзори, огласи, од слушатели и така натаму. Значи, не сме во равноправна положба, оние што работат на национално и на локално, иако нас слушателите во нашите градови не почитуваат, не слушаат, кажуваат емисиите кои имаме контактни програми и така натаму. Значи, не се согласувам со тоа, го поддржувам колегата, значи, ние барем локално да имаме поинаков критериум. Благодарам. Вамо, ето, господинот имаше. Вие, па после... Ќе бидам доста краток, значи не се слагам со овие... Маријан за на радио. Ќе бидам краток, значи не се слагам со овие големи радио, како што... Значи, може да има една радио хонорарци, ако добро функционираме, што има да запослуваме плюс луѓе? Значи, вака функционираме, техничките можности ни го возможуваат тоа, зашто да вработуваме? Сега, доколку го сакат да не уништат, ја вака ќе кажем, сега нели се бориме за таму за некои си средства што ќе финансира државата. Ќе ни ги даете 100% средствата, значи не 80, не 20, не 100%, и ние ќе запослиме исто повише од вас. А друга работа, 100 и кусор таму телно е запослено, да видам да не верувам и на кој начин вие ги плаќате мајко. Од кај толку средства мајко, знаеме Македонија е мало. И ние го имаме срце. Меѓутоа, не е во ред вакво однесување телна звезда, Не, во ред, кажавме. Значи, тоа се факти и докази имаме заедно Не мога да не се обраќате, кажете си го вашиот став во однос на тоа што дискутираме тука. Тоа е тоа. Значи не се слагам со вработување плюс луѓе. Хонорарците ако функционираат, зашто да не? Дури и подобро функционираат од све. Во ред, не молам, само не дофрлајте. Ето, Игор Мисковски, телевизија Сонце, поздрав до сите. Уставниот суд го отворили правилникот и тоа е во ред. Оно што сакам да го споменам, 2014 година кога донесен правилникот, овдека ја не се сеќавам да имавме сите Android телефони, а денеска во 2023 година зборуваме за вештачка интелигенција која со тек на време за не повеќе од 10 години може би сите нас овдека не сини. Значи, ако пред 10 години било потребно да се вратат луѓе кои што ќе треба да работат во сегментот на техника и во сегментот на создавање програм. Денеска, 10 години подоцна,
Техниката отиде на толку многу далеку, што буквално компјутерите може да заменат 30% од вработените во медиумите, односно било каде. Доаѓаме до моментот. Медиумите и Агенцијата за медиуми треба да размисли дали сака да има продуктивност или сака да има вработени да плаќа пари на вработени. Тоа е првата работа. И втора работа, дали сака јакне, како што телевизија Сонце ги јакне на дурешните продуценти, со тоа што им нарачува и им откупува програма, или сака да создава програма која е 2 пати поскапа од набавената програма од надвор. И трета работа, дали сакаме да вработуваме луѓе кои што ќе бидат вработени согласно закон и при тоа ќе прават големи трошоци, а пазарот е толку мал што ние реално објективно не можеме да ги покриеме тие трошоци. Треба малку повеќе на оваа тема да размислиме, бидејќи иднината дефинитивно подразбира дека ние сакале или не сакаме, технологијата ќе го заземе нашето место. Ако приметувате во последно време, дури и европските политичари се загрижени од страна на вештачката интелигенција, која дефинитивно многу силно гази во периодот што доаѓа. Зошто да не ја искористиме на наша страна, туку напротив да отидеме да вработуваме луѓе, да вработуваме поголем број на персонал кој што буквално сметам дека денеска е сосема доволен кој што го имаме и може би треба да се размисли да се стават некои основни показатели во сегментот на правилникот, но сите медиуми да бидат буквално изедначени, а не со некои мегаломански бројки, со 80 вработени, 100 вработени и така натаму. И ова е уште еден сегмент, кој што сакам да го споменам, тоа е во моментот на концесијата, бидејќи се плаќа врз основа на досек на сигналот. Тоа значи дека националните телевизии сите плаќаат идентична концесија, но едните врашат по мултиплекс, бидејќи се со јавен оглас, и тој дел може би треба да се размисли, но потоа. Сега, кога зборуваме за правилникот за вработени, мојот став е дека треба да се разгледаат новите методологии, иднината која што доаѓа и треба да размислиме дали воопшто е потребно да има број на вработени. Може би ќе треба да се менува и законот. Благодарам. Благодарам. Илчо Лазаревски, Радио Рочани. На почетокот само да ви информирам дека Радио Кочани е формирано далечната 1954 година, така да идната година ние ќе славиме 70 години од постојањето. И следни од ретките кои ја продолжија таа иницијатива. Имавме 30 радија из Македонија, сега сме само неколку што останавме во локални рамки. Само ние. Тоа не е толку важно. Важно е да напоменеме тука дека сите ние медиуми овде што сме присутни, сите сме комплетно различни. Значи, еден со еден медиум не работиме исто, а имаме исти интереси да обстоиме на овие простори, да можеме да функционираме и да бидат задоволни граѓаните во нашите локални средини од она што ние ќе им го презентираме. Што значи тоа дека сме сите различни? Прво ќе појдам од локалните радија, кои не има некаде околу 50-тина во Македонија. Сите локални радија се различни, работат на различна структура, некои се дел со претежно музички содржини, некои се информативни локални радија и не мора да значи дека тие што работат со претежно музичка содржина дека мора да имат вработени новинари или не знам каков друг кадар, едноставно тие не емитуваат вести и не мора да имат таков кадар вработен. Тие што имаат информативен дел, тоа е дека сами одлучиле така да прават, значи емитуваат вести, емитуваат, даваат на граѓаните се оно што се случува во локалната заедница. Тие сме скратени на некој начин заради тоа што последните 5-6 години, поради членот 102, ние воопшто не можеме да вриеме надокнада од нашите општини и од државните институции кои многу често знаат да пуштат сообштенија преку нашите медиуми, а немаат начин на кој да ни ги платат. Ние сме работиме во пазарна економија, значи приватни медиуми сме, живееме само од тоа што ги заработиме самите, никој не ни донира и неправда е некој да се рекламира со години, а да не плаќа ништо за нас. Прво, тука треба да го видиме проблемот. Второ, во делот вработените. Самите медиуми покажуваат колку вработени се потребни и на кој начин ќе обстојат.
За да е по-добро да имате повеќе вработени. Ели јас ви кажувам со сигурност, што повеќе вработени имате, толку сте поденет медиум и толку по-добро котирате на пазарот. Ели јас ќе ви го кажам примерот во Кочани. Ние во Кочани имаме едно радио и две телевизии. Нашето радио има само тројца вработени, колку ще ги исполним условите, не е ли важно. А телевизиите има по 5, по 6 вработени, сега имат по еден. И тоа не значи дека на нив им е добро, ще имат по еден работа. Това не е лоша работа. Нема кој им прави програма, нема кој им работа, нема кој штанцат се едни исти работи. Луѓето почнуваат да не ги гледат. Како што не ги гледат, немаат ни приходи од реклами. И самите згаснуваат. Значи не морате вие да давате конкретно кој колку вработен треба да има. Самиот пазар тоа го одредува. Дај Боже, можат сите да вработат по 10, по 15 вработени и да бидат мокни и јаки и да можат сето тоа на пазарот да го ефектуираат. Ама ете, не дозволуваат условите. Во последно време, поради тие членови што беа донесени, што ви спомнав пред малку, дури сме оштетени многу, заради тоа што можеме да си ги наплатиме сите оние работи кои ги даваме на пазарот. И јас подхитно, еве ви препорачувам да се најде начин, тие што донеле тој член таков како што е, и истите и да го тргнат. Веќе 6 години сме под притисок тој член. Едноставно, да бидеме еднакви со си други. А секоја честно тие што се големите и што имат многу голем број на вработени и што можат со тој број на вработени да окажат и повеќе програма содржинска, повеќе реклами имаат, подостапни се на пазарот. Значи тука ништо пречи. Не мораме ние да се ограничуваме со закони. Едноставно самиот пазар ќе покаже кој колку треба вработени да има. И доволно е. Не мора никој не го ограничува, нити Телма, нити Канал 77, нити било која телевизија, да мора да има 80, да има 50, да има 40. Ако едноставно мисли дека имаат нови вработени, на некој начин не ги намалат. Слободно, никој не да ги пречи. Молам само да не легувате во дискусија помеѓу себе. Така. Јас толку имав ви благодарам. Столен Умов сакаше да... Столен Умов, локалните медиуми и локалното информирање е основно, да се согласувам, јас сум работил еден денеска работам и никој ништо немам против локалните. Ја изместуваме дебатата. Дајте конкретни предлози. Никој не вели дека вака треба или онака треба. Работата е како да бидат равноправни условите за сите. Тоа е пазар. Сите го споменувате пазарот. На пазарот треба секој да има исти услови за да може да се надпреварува. Тоа е суштината. Затоа што извини, треба малку на околно ниво да погледнеш. Ке ти дојде некој друг со нула вработени джубокс и ке ти ги продава рекламите, значи ке добие лиценца од Кочи, ке ти ги продава за 3000 денар. И ке те убие. Значи мора да има правила. Ова е јавен, ова е ресурс. Исто, нашата ево што вели Ристо, има дејности кај што има правила и со вработени во здравството. Не во здравството се знае. Не може да имаш ти ординација ако немаш и сестри, сега нема да има. Има и друго, во фармација има. Не носите, и вработени има број. Не можеш да отвориш, се знае амбуланта колку луѓе треба да имаш. И не го држи здраво за горе тоа со Србија. Еден. Знаеш колку има РТВ Хрватска работени? 350. Технолошкиот процес ти го бара тоа, човече. Лудо се бие шо, ние македонците што сме мафти, бе вие. Бил Гейтс, со нула вработени можеме да произведеме програма. Дајте да бидеме реални. Значи, можеме конкретно да разговараме вака. Тука пишува финансиски, има ли финансиски услови? Ако постават финансиски услови некои, ако поголем дел не ги исполнуваат, треба само да затвори. Што пишува тука? И тука треба да се поправи за добивање дозвола. Не, за дозвола, добивање дозвола. Ова е за добивање дозвола. Има финансиски. Кои се финансиските услови? Кога во секоја пријава, барање, кога добивате медиум, кога добивате лиценца, пишува ли како ќе се развивам, колку ќе вложам, колку ќе вработам, пишувате ли? Дали најголем дел од медиумите, можеби и ние, не ги почитуваме тие во папката што ги имаме поднесено предлози. Ај малку вратете се. Трета работа. Дај да разговараме да се избрише. Океј. Да разговараме да се намали. Океј. Дај да разговараме да се прилагоди на територијата, на економскиот потенцијал, на општината, да бидете конкретни, не се карате тука сега. Вработила, Телма има толку вработени. Они знаат како ги плаќат, а има, сигурен сум дека има. Па не, ама дајте конкретни предлози. Еве, јас верам, нека се информатор да се земе во пред. Дали имаш музички
Не ти треба, еден ти треба, техничар ти треба. Не знам што. Нека се води дебатата. Или нека се смета, затоа што Уставниот суд не вели дека не може да има хонораци. Он вели дека подвработени се смета само тие. И неко се читајте конкретни приложи, не сега тука се карате. На локално ниво, на ИКО вика имам тако. Па ти убива тој што треба да Значи, зборуваме за равноправни услови. Инаку, вештачка интелигенција, ако веќе одиме во таа насока, прашате го дечкото од Сонце. Бил Гейтс вика дека и машините треба да плаќаат пригонеси. Затоа што тогаш луѓето што ќе живеат. Немојте такви дебати. Бидете конкретни, кажете, и боја предлог кажат, нека се прилагоди според економскиот потенцијал. Ама во печиво еден работ, не знам, или ни еден. Мора да има некоја правило. Ама во Битолот има повеќе. Во Скопје повеќе. Ама има технолошка потреба, некоја тој процес што не може без еден, двајца, тоа што нека биде џубок си готов. Зошто ни се медиум? Ако не произведуваме нешто. Или ќе бидете само носители на лиценци, а продукцијски куќи, како што вика, он ќе ви прават, ќе се уклучи Телеком, ќе плати нека продукцијска куќа и што прави после? Се губи суштината на без лутање, се се карајте, кажете конкретни предлози. Дали има некој друг за... Говорите вие или не? Вие или не? Не. Дали има некој друг? Ајде, повеќе. Ангел Данов, КТВ Кавадарци, регионална телевизија и можем да кажем дека веќе 32 години обстоиме, се бориме буквално со мечки на пазарот. Злачиме Кавадарци, Неготино, Домир Капија, Росоман, Градско, Свети Николе, Лозово и Чашка. Маркетинг ковачот само од Кавадарци. Значи, ние плаќаме да им понудиме забава на гледачите од другите општини, не добиваме ништо за тоа. На сето тоа сме обврзани со правилникот и да имаме минимум 10 вработени, наголем дел исполнуваме, меѓутоа она што е предмет на дискусија и иницијатива за промена на правилникот, се сложувам со Столе, треба да се направи промена на правилникот, да се согледаат регионите, капацитетот економски на секој регион, па тек така се утврди бројот на вработени и мислам дека медиумската сфера е едина сфера каде што некој најда колку број на вработени ќе има одредено трговско друштво. Мислам дека тоа е нонсенс и треба веднаш да се коригира. Колку сме значајни за регионот? Многу. Затоа што националните телевизии доаѓаат во малите општини само кога има убиство, или еве нека ме поправат колегите, кога друг пат дошле или кога пласирале вест за Кавадарци. Значи само две национални телевизии ја пласираа веста за 80 годишнината од убиството на 12 ваташки младенци. Само една национална телевизија беше присутна таму. КТВ е таа телевизија што најчесто ги обслужува националните, кои што имаат 120-150. Каде се дописниците? Значи ги откажале затоа што немаат пари да ги плаќаат. А како ние во мала средина, реков, зрачиме во 7-8 општини, а само Кавадарци е маркетинг колочот за покривање на нашиот медиум. Така да, навистина, треба да се пристапи кон менување на правилникот, како би можеле да останат локалните и регионалните медиуми, бидејќи тие се единствено значени за локалната средина. Веста доаѓа од локалната средина, од училиште, од село и така натаму. Националните телевизии се нешто друго, кое што гледам го пласираат, се ги менјаат аналитичарите секоја вечер и така натаму создаваат исто така нивна работа во работењето, меѓутоа нека дозволат да работиме и ние, бидејќи ние сме тие кои што го информираме населението во локалните и помали општини. Во секој случај промена на правилникот во делот на вработени. Благодарам. Само малку господјата позади. Потоа Ристо. Сакам само што да кажам, и вие, господине од КТВ и Ристо, спомнавте дека агенцијата ви го утврдува бројот на вработени. Ние ви го утврдуваме минималниот. Значи, не ви утврдуваме колку ќе има. Значи, бројка испод која не треба да одите. Значи, тоа е сосема различно од... Благодарам, Катерина Антовска, Алфа телевизија. Почитувани присутни колеги, најголем дел од вас имат години искуство во медиуми колку што јас имам возраст. Ама,
Тоа не ни го скратува правото и не ви дава вас за право да ги третирате националните медиуми како три блоко и оваа дебата директора се претвори во дебата против националните медиуми. Се надам дека за иднина тоа нема да биде така. Така е. Ја поздравуваме одлуката на Уставниот суд затоа што во оваа плеада од неправди што сме следати секој ден кај медиуми, гледаме дека некој нешто видел дека не се прави како што треба и реши тоа да го исправи. Ги разбираме вашите проблеми од локалните средини и се сложувам со тоа апсолутно и од економскиот секако план, но ова е борба на пазарот како што се борат сите други компании во приватниот сектор. Ако има пропишани правила за едни, има пропишани правила за други. И треба тие правила да се почитуваат. Ако вие сметате дека економската состојба е проблем, не е проблем националната телевизија. Ако имаме проблеми економски на локално ниво, не е проблем националната телевизија. Ако се бориме да се бориме равноправно, значи, верете одлуката на Уставниот суд и верете тоа што имаме сите економски проблеми, но не значи дека националните телевизии немаат проблеми. И тоа да се претвори во ваква дебата. За вистина не е во ред и стојам на иста линија со колегата Алирин од Алфат и добро разложи колешката од тема која што цело време не напаѓате, сметам дека не е ред. Ама ова се надам дека ако дојде до некакви промени на правилникот, се надам дека ова ниво на дискусија, како што кажа колегата, не треба да продолжи вака. Ако работиме, да работиме спред правила, и да што спомнуваме Србија и Хрватска, но ајде да ги видиме и другите закони кои што се риски до Законот за аудиовизуални услуги, да видиме таму како се решени работите, како се решени таму проблемите, па да дискутираме тогаш и за нашите услови во кои што работиме сите и живееме. Значи да не ја шириме дебатата Србија и Хрватска, затоа што ако ја шириме дебатата, ние националните телевизии можеме да извадиме многу поголеми аргументи. Јас сметам така. Се надевам дека се среќаваме повторно со сите од вас да дискутираме подетално за правилниците, за правилникот. Меѓутоа сметам дека пак ќе повторам ставот, дека ја поздравуваме одлука на Уставниот суд и дека стоиме на иста линија со основните на национални телевизии кои што земе избор денес. Благодарам. Значи, мене интересира како е постапката за промена на правилникот, значи кој е следниот чекор практично, за да може да се промени правилникот. Освен ако ние не поднесеме иницијатива од Уставен суд за промена на членовите за обврска за број на работене. Која е постапката? Иницијатива за промена на правилникот поднесе Канал 77 и ние постапуваме по таа иницијатива, само што ја чекавме да се заврши постапката пред Уставен суд, за да знаеме точно каква ќе биде одлуката и да го видиме образложението на Уставен суд. Добро. Не многу бргу, меѓутоа на една од наредните седници ќе подготвиме нацрт текст, ќе го изгласа Советот и тој нацрт текст ќе биде предмет на дискусија и ќе дадеме разумен рок да можете да дадете вие сите и забелешки и по други точки од членови од правилникот. Да. Значи... Ако сакате, вие имате легитимно право да поднесете како наша ТВ барање за промена на правилникот, не на овој, него на сите правилници и подзаконски акти кои што ги донела агенцијата. До агенцијата, зборуваме првично, да, тоа ме интересираше. Добро. Време, значи, самата одлука, сегашната, таа е важи за воиднина, за нови концесии или важи? Вчера важи за сите. Од вчера, кога е објавен, кога е датумот е вчера, без огреш е објавен денес, од вчера важи правилникот без одредбата што ја укина Уставниот суд. Добро. Сака да се јави Виктор Гаврилов од Канал 70. Чисто едно пояснување. Иницијативата ја која поднесов, не ја поднесов само за тоа, мислам дека поднесов и други иницијативи. Спомнав дека е ограничувачко правото да се напомена дека треба да вработиме тројца новинари. Јас зборам за национален медиум, затоа што сметам дека не е во ред да се новинарите стават над сите останати, затоа што имаме водители, продуценти и драги. Значи не е само одлуката за бројот на вработени, таму дадов предлози за одредени технички услови,
за промена на одредени технички услуги кои што сметам дека се застарени. Што е просторија за чување на архивски материјал. Мислам тоа замена не сум бил мировен важно. Така да не е само бројот на вработени, мојата иницијатива е по неколку точки. Да, дали има некој, се немовам само, дали има некој друг за дискусија? Добро. Ви благодарам тога за присуството, се гледаме во следна прилика.